За почеток би сакал да му дадам на Огнен многу моменти за да ми направи фотки, пошто го тролав до пред малку на Инстаграм, поради тоа што сенката на Огнен имаше подобри информации од гестикулациите на Огнен. Ама сакам денес да зборам за нешто сосема различно. Многу често преразмислувам како да почнам со одредена презентација, и 5 минути во принцип за мене не се проблем, бидејќи зборам со брзината на светлината, па сакав малку да има она што у психологија го викаат cognitive dissonance, односно да има разлика што ќе гледате на екранот со тоа што ќе зборувам јас, меѓутоа истовремено приказната што ќе ја раскажам, да ви кажам дека додека не се спознаете како лидери самите себе си, не може да сватите што е тоа што треба да го подобрите во организацијата за да таа организација да оди напред. И најчесто главниот проблем е тоа што го правиме ние во однос на системи, мислиме дека ако имаме перфектен систем, дека нема да имаме проблеми. Меѓутоа, секоја култура организацијска има плафон до кај што може да се стигне со системи. Да не бидам сватен погрешно, системите се феноменална работа. Меѓутоа, вистинскиот проблем со лидерите се случува во оној момент кога лидерите се под притисок. А оно што не го решаваме во себе, и го пренесуваме на тимот. Значи, нашата несигурност оди во микроменеджмент, страф од конфликт оди во тишина и во озборување, его оди во токсичност. И тука, например, Сено, мислам дека е некаде колегата во публика, он знае дека многу често сакаме да се караме јас и он, меѓутоа тоа е цело време конструктивно. Работата е што кога мислите дека системот ви врши работа, а не гледате како лидер какви сте вие кога има сериозен притисок и што правите вие во таква ситуација, тука има голем проблем, бидејќи процесот не значи дека тимот ќе го следи слепо. Она што тимот може да го следи е како се чувствувате вие, колку сте на вистина автентични и каде е вистинскиот проблем. Ево го тука. Во мојата ситуација проблемот бев јас, да бидам брутално искрен. Зошто? Зошто е многу лесно, кога сте полни со енергија, кога развалувате по сите основи, да имате успешен настап, успешен пич, задоволни клиенти. Кога ќе изгубите вие мотив за работа, поради тоа што сами се носите во бърнаут, тука мора да се соочите со себе. Како се соочувате со себе? Почнувате со коучинг, почнувате со психотерапија, саморефлексија, почнувате да си ги признавате работите кои што не сакате да си ги признаете, а тимот ги гледа од авион поради тоа што пукате по шавови и не сакате да признаете. И тука, например, во мојата ситуација, бидејќи под диск сум доменент, кога има ситуација каде што бираме дали сакаме резултати или тим, ја тимот многу си го сакам, меѓутоа секогаш бирам резултати несвесно. Тоа ми е мојот дефолт мод. Кога се отворив кон луѓето, кога почев да признавам дека ја имам одредени проблеми со кои што не знам како да се справам, луѓето го прифатија тоа и почеа да стануваат се поискрени. И знаете што се случува кога има психолошка безбедност? Тимот презема одговорност. Кога нема да ги микроменаџирате луѓето како да се мали деца и ќе ги третирате како да не си ја знаат работата, тогаш тие луѓе ви покажуваат квалитети за кои што вие не сте свесни дека постојат, бидејќи им давате простор. Како им давате простор? Неформално дружење, пиење кафе, ја тргате агендата. Што правиш ти, како си? Ама да збориме за работа. Нема да збориме за работа. Дали си добар, дали си добра? Јас не сум добар. Така, не ми е денот. Еве да ти кажам дека не ми е денот. И кога ќе кажеш на некој дека не ти е денот, и друг човек ќе ти каже дека не му е денот, или некој навистина ќе ти изненади и ќе ти рече уживај, I got this. Најубавата реченица која што можеш да слушнеш од човек во твојот тим, особено од понизок ешалон, и јас ке средам. И даваш момент. И кога даваш момент, луѓето почнуваат да растат на вистина. Тука ти покажуваат возрастни луѓе како се функционира на возрастен начин. Ви кажуваат кои се вештините со кои што располагаат тие. Така да, јас не сакам како менаџер да создавам подчинети луѓе, јас да бидам човекот што знае се. Јас сакам да кажам, немам појма како ќе го решиме ова, ама знам дека ако сме сите он борд дека ќе најдеме решение. Тука веќе се покажува емпатија на правилен начин, не со галење по главата и не се секире ќе средиме све и флоскули и слично, туку ајде да најдеме решение, па и ако утнеме, никој нема да умре, пошто ние барем не работиме во брза помош, и никој нема да умре ако случајно нема маркетинг стратегија за клиентот или некој пост на Инстаграм не се објавил. By the way, ова не е HR, така, ова не се вистински придобивки. Вистинската придобивка до каде имате стигнато вие како луѓе. А знаете што?
Поставете си го ова прашање, дали во моментот или дали во тешка криза вие сте лидерот за кој што вие би работеле како помлад човек, и тогаш, ако е така, секоја чест, ако не е, guess what? Нормални сте и треба да работите само малку повеќе на себе. Ви благодарам многу.